Филип Раковски е победник на овогодинешниот тениски турнир Велес Опен во сениорска категорија. Во конкуренција од 12 учесници, Раковски го победи второплацираниот Благој Џајков. Раковски вели дека мечот бил напорен за двајцата, но со претходни подготовки успеал да го совлада Џајков со 2 спрема 1. Чувството е прекрасно, досега го имам искусено. Втор пат ми ова да го освојам сениорскиот турнир. Имам освојувано и јуниорски исто така во Велес. Стварно е прекрасно чувство. Филип заслужи да победи, изјави Џајков. На Џајков ово учество на Велес Опен не му е прво. Вели дека во 2010 година го освоил истиот. Доста физички меч, многу исцрпувачки. Филип заслужено победи, играше добро во вториот и третиот сет и мислам дека пред него следи многу добра иднина. Само доколку се подобрат условите за работа на план на тенис во градот. Како и претходните години, така и оваа, на тенискиот турнир, учесниците се натпреваруваа во црвена, портокалова и сениорска категорија. Во трите категории учество земаа по 12 тенисери. Тренерот на тенискиот клуб Борец вели дека е задоволен од играта на Раковски, но посебно е задоволен од играта која ја покажале најмладите тенисери. Големи честитки до Филип Раковски, презадоволен сум од неговата игра, ама сепак сакам да ги пофалам најмалите членови на клубот, кои се најбројни и најголеми љубители на овој тенис. Не пропуштаат ни еден тренинг, тренираме сабајле во 7 часот, пошто тогаш е слободно игралиштето. Редовни се на секој тенис и за мене лично, како тренер, најдобро изиграа групата од црвен и портокалов тенис. Тенискиот турнир Велес Опен се организира по пети пат во Велес. Организаторите се надеваат дека следната година на турнирот учество ќе земат и тенисери од други градови. Инаку турнирот започна на 3 септември, а заврши синоќа со финалниот меч.